Новиот градоначалник Јорданчо Костадинов и членовите на Советот на општина Чешиново Облешево официјално ги добија мандатите за работа во наредните 4 години. На свеченост што се одржа во општинските простории, каде што Советот ги одржува своите седници, претседателката на Општинската изборна комисија Ивана Минова Богданова честиташе на изборот и порача Советот да работи што поефикасно во исполнувањето на проектите што се од интерес на граѓаните. Новиот градоначалник Костадинов се заблагодари за изборот и рече дека ќе се залага за што подобра соработка со целиот Совет. Потоа имаше кратка средба и примопредавање на функцијата со неговиот претходник Далибор Ангелов. Надевам се дека ќе успееме да ја воздигнеме општината, како ти како поттик, а ја како работник понатака да стигнеме до еден успех во иднина нашите генерации да кажуваат дека тука седеле градоначалници од ВМРО-ДПМНЕ што направиле развој на општината. Секако дека нема да го забравиме твојот мандат, дека твојот мандат ќе го претставуваме како успешен мандат, а не како неуспешен. Затоа што, како викат, за да се изгради едно дрво, за да порасне, мора да има корен, мора да некој да го посади и понатака само останува на сите други да го одгледуваат, да го наводнуваат, да роде плодови. Во Советот на општина Чешиново Облешево има вкупно 11 советници. По добивањето на уверенијата, тие ќе треба да ја одржат конститутивната седница, на која ќе се избере претседателот, како и членовите на комисиите. Канал 8 телевизија на вашиот мобилен уред.